Браво! Той е женска мишъж дрига, не съм я, само да ви кажа. Женска мишъж дрига, животно. Жими се, животно. Дали има вентилатор, че напълни? Да. Не гледай, още не гледай. Що съм? Кой за? Не съм животно. А не съм животно? Цистерна? Не. Е, шо съм? Чипс? Не. Близо хамбургер? Да. А, компир? Чей! Компир, че съм? Не знам. По-големо? По-големо. Кунь. По-големо? Как се съм? Дали се плашиш за другият автобус? А, да. Нещо, нафта му течела. Затова да чекаме да сопре. Вайда няма да се дигне въздух. Дали мислиш така, че експлодира автобусът? Не. Стигнахме в Охрид. Джипери, значи стигнахме конечно во нашия апартман и тука во Охрид. Аз се извинувам, што малце не е средено, ама ќе средиме само што влеговме и се отпакиравме одма. Добро, барем во шкафов искористиме тука. Значи, краток румтур. Креве тука, слика тука, многу е убава сликава, морам да кажам дека е многу убава сликава. Фотелче тука, тука шкафче, тука телевизорче, маса, фрижидерче, јас здраво. Тука купатило, чекај во купатило да нап... А... Добро. Еве го, и купатилото. Најубав. Да. Де? Де. Значи ова, и огледало, и Леле Джабе зема фен. И шо ја, и зашто има еден, два туш, добро. Супелек и купателата. И најубавото нешто, односно тарасата и погледот джипери. Само погледне. Джипери, имаме базенче тука заедно со Пајме. Не знам, прв пас не пресекен сум сме се доделал, што сме тука. Е, сега, мал проблем е тоа што аплоудот е малце не е ни еден мегабит, така што... Ја, видеа ке се ставаат наверојатно навечер со саат и со саат. Ке гледам влоговиве да ги држам што е можно пократки, за да можам побрзо да го ставам, бидејќи како и да е со саат и ке се чека поради аплоуд. Така што тоа е за рум турот од два соба и се гледаме со наредната сцена. Се... Здраво! Стои на нозе или на раз? Како знаеш вака, бе? Да? Джипери не познах. Се сликавме! Браво! Се сликавме! Ајдам! And we're going on a trip! Ајде, вози! Ако падне у вода, ова не е водотворна. Отиде камерова. Джипери, доста беше бањкање. Сега кај идеме во град да се возиме со бродче или прво? Со на Mother Brothers кике бродот. Да. Е па добро, ќе идеме таму, а прво ќе се прошетаме малку градче. Да, и сакам да се купиме чипче. Па има, јадеше чипче цел ден. Многу чипче? Ја сакам чипче. Да, огреа сонце дури кога завршивме со бањање, нема проблем. Джипери, кога што рековме, ќе идеме, ќе се возиме, ќе крстариме со Кристина Ројал, бродот на Кике. Ама прво седнавме да каснеме пица и после тоа ќе... Пилешки прсти? Леле, да. Заборев дека наражавме пилешки прсти. Рипчиња има. Брат, глегова шубава. Много е убаво. Много е... Ме се префрламе на влогање со... Се префрламе на влогање со телефон, пошто малце почнем да истурам. Ајде го, престанува. Види го облаков тука, брат. Ајде, еве го, пристаниште тога, Кике. Night sky is like shooting star. Ој, да не факјаш пристаниште, мор. Ајде, факјаш. Ке крстариме се? Ево, значи, јас сум каптан. Каптан. И крстарање му се одложа, пошел, заврна. Дошт. Дошт, е така. Го одложивме за утре крстарање, и тоа е то. Си брда, сакав пизда направам, луко си брда, човече. Нема шанси. Ево, јас. Добро, ке крстариме утре. Ке крстариме утре. Ајде.
Yeah. Иначе, пред малце сеа светна пред мене џипери, ондека има ненормално невреме на сред езеро. Иначе почна се стемно, кога сад во осу? Овде доле си минеме. Светка многу јако, ај си бегаме. Ако бе сакам да снима како светка? Светни. Не може. Светни. Птица. Малце десно. Многу се убави облаци на ондека. Е, него крстот на водна, таму. А, што бе? Леле, отсејав од Светлова, со езерово, на Охридов, многу, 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 многу убаво. Ме гледате? Не. Зазнам колку гре. Джипери, сега ќе видиме колку силно може да удриме ондека, чекайте сега. И пославо од преска. Е, како која посилно удри? Маркова лаже. Ајде, Марко. Џипи се слика. Се шетаме во Охридот и многу не убаво и сега не знам колку луѓе не гледат, ама нема проблем, ја ќе си го дадам и ќе си влогам. Развикај се на цел глас, предизвик од мене. Душа бе, шо се деси бе? Мита пред Рамстур. Ете ги Рамстур кесите од пазарењето. Джипре, бевме да купиме нешто од Рамстур и која излеговме, се сликавме, уште со многу, многу повеќе од вас. Супер бевте сите и поради тоа што два дена, две вечери не сум спиен убаво од возбуда за Охрид одморов, сега сме преуморени и ќе легнуваме одмор. Така што, Джипре, доколку ви се допадна и ова видео, не забравяйте, ставите лайк, доколку дислайк и тоа беше тоа од ден број 1 влогови Охрид, така да поздрав до вас и се гледаме со наредно видео утре. Чао!